Од управата на фудбалскиот клуб Особово не информираа дека претстојниот викенд љубителите на фудбалот во Кочани и пошироко ќе имаат можност за двојно уживање. Во сабота, во 15 часот и 30 минути на стадионот Никола Мантов, ќе се игра прволигашки фудбал, а силите ќе ги одмерат Штипска Брегалница и Царев Двор во рамките на петото коло на Првата фудбалска лига на Македонија. И Штипјани и Царев Двор се надеваат на полн погодок по победите против Металург, односно Силекс во претходното коло. Остогова во недела во истиот термин ќе го игра локалното дерби против Слога 1934, кое се очекува да донесе атрактивен фудбал и навивачко шоу на сејмените и на улави. Остоговци на оваа средба немаат друг избор освен да одат на победа, бидејќи во изминатите две кола на свој терен претрпеа порази без постигнат гол. Виничани, кои имаат три бода, како и Особово, веруваат дека токму во соседското ривалство ја гледаат шансата за освојување бодови од гостување.